Од година во година сѐ поголема е заинтересираноста на полициските службеници да бидат хумани и да даруваат крв. Крводарителска акција спроведе полицијата од Кочани во соработка со Институтот за трансфузиона медицина од Скопје. Ова е прва од планираните три крводарителски акции согласно годишниот план и програма за 2020 година. Полициските службеници ја покажаа својата хуманост. Акцијата помина успешно со дарувани 27 единици крв. По планот и програмата за 2020 година, оваа акција денеска што ја спроведуваме во полициската станица е прва по ред. Така да до крајот на 2020 ќе има спроведено уште две акции, имаме планирано. Денеска има се пријавено негде околу 32 полициски службеници кои сакаат да даруваат крв. До сега има дарувано 27 од колегите кои успеа да дојдат да даруваат крв, али до крајот на акцијата мислам дека може и бројката да се надмине. Колегите најдоа време, пошто сите знаеме дека имаат доста се ангажирани службено на работа, на терен, али најдоа време, доаѓаат, даруваат крв и повторно се враќаат на своите задачи и обврски. До крајот на акцијата мислам дека бројот може да биде постигнат, дури и надминат. Кочанската полициска станица годишно реализира три крводарителски акции. Втората ќе биде спроведена во месец јуни, а третата и последна за оваа година ќе биде спроведена во ноември.